Конечно, еве, дадено беше на маса, почна работата денеска и завршена е првата средба, односно средбата е завршена и конечно преговорите идат во позитивна насока. Значи, колективниот договор е разгледан, од Министерството за информатичко општество дадоа зелено светло, го поддржа колективниот договор, кажувајќи дека е законски спремен, значи, посебен колективен договор на работодавач, за тој правиме муабет. Треба неколку уредби да се изменат, неколку членови во колективниот договор и потоа тоа ќе го средиме сега викендов, потоа тоа се пушта ко Министерството за финансии, каде што ќе се чека одобрение. Тие работи што ги бараме, уште од вчера од Министерството за правда и раководството од Управата за водење матични книги не направија проблем, значи, за звањата да можеме ние внатре да се унапредуваме, значи, тоа ни е прифатено. Минималната плата ни ја кажа дека ќе сме земеле 18.000 сега за овој месец, чекаме, ќе да видиме. Денеска официјално си продолжи штрајкот. Сега ќе седнеме, ќе разговараме со Конфедерацијата на синдикални организации на Македонија, со претседателот Маријан Ристевски, ќе разговараме, ќе одлучиме на маса, ќе биде пренесено на членовите на Независниот синдикат на Управата за водење на матични книги, ќе одлучиме сите заедно што ќе се прави во иднина.